Македонската селекција за кошаркари до 18 години ги заврши подготовките за настапот на Европското првенство од дивизијата Б, чиј домаќин е нашата држава. Од 27 јули до 5 август Скопје ќе биде домаќин на најдобрите дваесетина младински репрезентации. Како член на македонскиот репрезентативен состав е повикан и кочанецот Андреј Данилов. Во изминатите два месеци, тој заедно со своите клубски колеги тренираа во Скопје и во Маврово, а имаа и два пријателски натпревари со селекцијата на Турција во Истанбул. Освен тоа, на турнир во Скопје одиграа контролни натпревари и со младинските репрезентативци на Бугарија, Австрија и Романија, при што забележаа три победи и го освоија првото место. Како завршница на подготовките за Европското првенство, Данилов заедно со кошаркарите на македонската репрезентација минатата недела одиграа два натпревари во Софија против своите бугарски врсници, при што и во двата настапа извојуваа победи. Натпреварите од претстојното Европско првенство во Скопје ќе се играат во Спортско-рекреативниот центар Кале, во двете сали на Спортскиот центар Јане Сандански, како и во ВИП арената на Спортскиот центар Борис Трајковски. Вклучувањето на Данилов во државната младинска репрезентација е големо признание за неговиот квалитет. Тој и досега ги бранеше репрезентативните бои, при што пред две години учествуваше на Европското првенство во Бугарија за кошаркари до 16 години.